Денеска Православната црква го празнува Денот на Светиот Дух или вторден Педесетница, Светиот Михаил епископ Синатски и преподобниот маченик Михаил. Ден на Светиот Дух. Понеделникот по Педесетницата е празник на Светиот Дух, Духовден, а следната недела е празникот на сите светии. Таа литургиска следственост е наполно логична, зашто Светиот Дух се пројавува во луѓето, ги осветува, кое е нешто и главна цел на создавањето и спасувањето на светот. Осветувајте се и бидете свети, зашто јас сум свет. Светиот Михаил епископ Синатски. Овој свет и умерен ерарх се посветил себе си од детството на служба на Христа. Се подвизувал заедно со светиот Теофилакт Никодимиски. Еднаш во сушно време овие двајца светители со своите молитви измолиле обилен дожд на земјата. Поради својот подвижнички и девствен живот од својата рана младост, бил избран и посветен од патриархот Тараси за епископ Синатски. Учествувал на седмиот Вселенски собор. По желба на царот отишол кај калифот Харун ал Рашид да води преговори за мир. Во времето на лошиот Лав Ерменинот бил симнат од архиерејскиот престол поради почитувањето на иконите и бил прогонет каде што во беда и сиромаштија го завршил животот, останувајќи докрај верен на Христовата вера во 818 година и се преселил во царството на Христа царот. Преподобниот маченик Михаил. По смртта на своите родители, Михаил го раздал целиот свој имот на сиромасите, а тој отишол на поклонение на светињите во Ерусалим. Потоа стапи во манастирот на Светиот Сава Осветен, каде што и се замонашил. Михаил бил сосема млад и личен, но од многу постење станал сув и блед. Во тоа време со Ерусалим владееле арапите. Еден ден неговиот духовен отец го испратил Михаил во градот да ја продаде ракотворбата. На улицата го сретнал евнухот на арапската царица и го одвел кај неа да ја покаже својата ракотворба. Кога го видела царицата убавиот монах, се разгорела со нечиста похота и му предложила на монахот да изврша телесен грев, како некогаш жената на фараонот Пентефри на целомудрениот Јосиф. Кога Михаил го одбил скверниот предлог и почнал да бега, гневната царица наредила да го тепаат со стапови, а потоа да го одведат кај царот со обвинение дека ја хулел мухамеданската вера. Царот му предложил да ја прими верата на Мухамед, но тој одбил. Тогаш му дале некаков јак отров да го отрујат. Тој го испил отровот и ништо не му станало. Тогаш царот наредил, па го исекле со меч насред Ерусалим. Монасите го нашле неговото тело и го пренеле во манастирот на Светиот Сава, каде што чесно го погребале. Светиот Михаил пострадал за Христа и се прославил во 9 век.